Судската администрација почна со штрајк пред зградата на Основниот суд во Струмица, но и во холовите на оваа институција. Излегоа вработените и го изразија своето незадоволство поради тоа што нема зголемување на платите, како што тоа е предвидено кај судиите, јавните обвинители и службениците во јавните обвинителства. Барањето на судската администрација се зголемувањето на платите на јавното обвинителство и јавното обвинителска служба и покачувањето на судиите, а за покачување на судската служба немаше никаква најава, па имаше преговори, требаше да ни ги покачат и на нас, ама се до денес, до вчера немаше никакво барање и затова стапиме до штрајк и штрајк од Китај до конечно покачување за наш, за судската служба. Значи, ние сме забравани од страна на власта како да не постоеме. А судиите не можат да работат без нас, без судска администрација. Судските административци велат дека нема да отстапат од штрајкот се до исполнување на нивните барања. Штрајкува и судската администрација во Основниот суд во Струмица. Присутни се на работните места, но ги работат само итните притворските случаи. Одлуката за штрајк вчера беше соопштена на пресконференција на која Синдикатот на управата на правосудните органи и Сдруженија, Издруженијето на судска администрација. Појаснија дека ја донеле одлуката бидејќи Министерството за финансии нема постапено по препораката на владата за обезбедување финансиски средства за зголемување на надоместоците и додатоците на вработените во судовите.